Петтиот пакет мерки за многу фирми може би ќе биде задоцнет воз. Чекајќи да завршат политичките пазари, да се повлечат илјадниците амандмани, а потоа да се спроведи процедурата, многумина од газдите со добар дел од работниците се збогуваа. Според Ангел Димитров, председател на Организацијата на работодавачи, доцнењето на пакетот мерки е катастрофално за фирмите кои нема пари за плати. За компаниите кои имаат кредити, кои имаат и останати обврски од работењето, се разбира дека проблемите се многу поголеми и подлабоки. И не треба да не ништо чуди дека дел од компаниите кои имаат 20 големи финански обврски, свесно ќе се откажат и од помошта и ќе напушат дел од работниците. Но да се надеваме дека тоа ќе биде помал процент од вкупниот број на вработени во текстилната индустрија. Сепак, освен двомесечната помош, најважно за фирмите е што потоа, односно ќе има ли работа и кога неизвестноста конечно ќе заврши. Зашто во моментов дури 15.000 текстилци во државата седат дома? Мислам дека според тоа што контактирам со колегите од цела Македонија, се движи од 30% па до 80% нема ни на работа, а сега може би и 15.000 работници од текстилна индустрија седат дома. Идентична, но полоша драма се случува и во кожарско-чевларската индустрија. Таму, според проценките, дома седат 80% од работниците. Но парите од државата на овој сектор многу ќе му помогнат, вели Лидија Милановска, председател на кластерот за текстил и кожа. Ние се уште се надеваме на тој пакет, петиот пакет на мерки, бидејќи февруарската плата доцнеше, се снајдоме нешто да уплатиме. Меѓутоа, мартовската плата секако дека ќе доцне. Се надеваме најскрено дека овој пакет ќе биде изгласен, дека финансиската помош ќе биде префрлена на сметка на фирмите, за да можат работниците достоинствено да си го пречекаат овој празник.